направо вакво дружење, кое се надевам ќе прерасне во традиција. Денешната средба, јас ја украдов од едно моје дружење во Словенија, буквално така ја украдов како идеја, видов нешто таму, луѓето прават убаво, па сакав нешто тука да направиме и ние. Се надевавме да биде и со ноќевање, но за жал условите не ни го дозволуваат тоа, па затоа една македонска варијанта на вакво дружење, чие што главна цел е да се запознаете вие меѓу себе учениците, ние професорите, третокласниците да запознаеме, да се дружиме преку пешачење, преку игра, преку спорт, преку забава, преку песна, рецитации и така натаму. Се надевам дека денешното дружење ќе придонеси за добри впечатоци. Погасно ќе ги сумираме, ќе ги разгледаме заедно со вас, ќе видиме што ни е добро да го користиме за понатаму, она што не е добро да го отфрлиме и да го збогатиме со други содржини. Нема многу да ви досадувам, бидејќи ние професорите овие денови сите во прва година дојди и ми кажуваме вака онака, со цел да не ве замарам, за да продолжи дружењето, го поканувам нашиот директор, господин Хрупчо Прачковски, да ве поздрави со неколку збора. Уважени ученици, драги мои колеги, ова е една убава средба, која за прв пат кај нас во нашата гимназија ја применуваме. Мислам дека тоа ќе остане, како што рече мојот колега, традиција. Традиција која што ќе ја збогатуваме од година во година со уште поубава програма, со уште поубаво сценарио. Во овој момент, вака и на ваков начин, ви пожелуваме на сите вас, учениците од прва година, убаво да ја почнете школската година, да се запознаете меѓу себе, да ги запознаете вашите класни руководители и сите оние кои што до сега не сте имале прилика да ги осознаете. Во името на колективот на нашето училиште ви посакувам убава школска година, а во исто време ви посакувам и добри успеси. Го поканувам градоначалникот на Општина Делчево да ве поздрави. Благодарам, директоре. Почитувани средношколци, почитувани професори, еве јас сакам од моје лично име да се заблагодарам што ми излековте од просторите на локалната самоуправа, од моите секојдневни обврски, за да присуствувам на овој убав настан што вие го организирате и што е една прекрасна идеја и да ви кажам во соработка со моите колеги градоначалници, друг каков настан нема во Република Македонија. И на мене навистина ми се сиѓа оваа идеја што вашите професори и вашиот директор ја смислија, осмислија на ваков начин да излезете на планината Глоба, да се дружите, да се запознаете подолго меѓу себе и да бидете сите заедно овде и ученици и професори. We'll be right back.
управа, начело со первоначалникот господин Горан Трајковски, председателот на Планинарскиот спортски клуб Голак Делчево Лјупчо Чучуковски и голем број фирми, кои со своите скромни донации ни помогна ова да го направиме, да онака како што го замислуваме, за колку успеавме ќе видиме, но сепак без сета таа помош ние сами немаше да можеме да го направиме ова. Затоа нашето школа одлучи да додели скромни благодарници на сите овие фирми, на локалната самоуправа, на градоначалникот, со цел барем на некаков начин да се заблагодариме. А најповеќе се заблагодариме ако вие учите, постигнете резултати и не станете видни граѓани на нашиот град. Првата благодарница е за локалната самоуправа на чело со градоначалникот господин Горан Трајковски. Браво! Следната благодарница е за господин Лјупчо Чучуковски и Планинарскиот спортски клуб Голак Делчево. Без чие што залагање немаше да го ствариме. Да се видиме и наредната година повторно. Благодарниците за останите компании се. Thank you.